Вес Мичел беше заменик помошник државен секретар за европски и евроазиски работи во администрацијата на Доналд Трамп од 2017 до 2021. Кој бил спонзор и кој го поддржувал Преспанскиот договор. Како што веќе разговаравме, Соединетите држави силно веруваат дека договорот од Преспа помеѓу Македонија и Грција е историска можност Македонија да обезбеди посветла иднина и да придонесе кон регионалната безбедност, стабилност и просперитет. И покрај тврдењата дека може да се постигне некогав подобар договор, ние не веруваме дека тоа е можно. Овој договор бараше компромиси од двете страни. Тоа е прилика што веројатно нема да се повтори со години, ако не и со децении. Нема да ве изненади што ние сме разочарани од позициите на чланиците на ВМРО-ДПМН како во однос на референдумот, така и во врска со чекорите на собранието за промена на уставот. Уште од осамостојувањето на Македонија, граѓаните од сите заедници и партии, вклучувајќи ја и вашата, силно го поддржуваат пристапот на земјата кон НАТО и ЕУ. Сега собранието е на ред да го преземе средниот одлучувачки чекор. Ве поттикнуваме да создадете простор во јавноста и приватно за пратениците од вашата коалиција да одлучат како ќе гласат за уставните промени, ослободени од закани од наследство, одмазда или друг облик на принуда. И создадува атмосфера. Ова е историски важен момент за вашата земја, момент што бара храбро лидерство и зрелост. Како вистински пријател и поддржувач на Македонија, ве поттикнуваме да ги трнете настрана партиските интереси со цел унапредување на заедничките стратешки интереси и обезбедување на посветла иднина за вашите граѓани во Европското семејство на народи. Со почит, Вес Мичел. Значи, спонзор, поддржувач, промотор на Преспанскиот договор бил господинот Доналд Џ. Трамп и неговата администрација. Прашањето е сега што правим. Они очекуваат дека вие сте го заборавиле. Нели Преспанскиот договор беше најголемото предавство на оваа држава? Па ако тоа предавство било спонзорирано, поддржано и спроведено со помош на администрацијата на Доналд Трамп, тогаш Доналд Трамп би требало да биде непријател на Македонија во вашите глави. Немате принципи, вас ви интересира само кеш и ги менувате ставовите онака како што ви одговара во моментот.